Ова е сликата за македонското земјоделие. Напуштени ниви, незадоволни земјоделци, намалено производство. Иако земјата ни е благословена со многу сонце, вода и сите услови за првокласно земјоделие, сепак земјоделието никако да започне да просперира. Природата не обдарила со совршени услови, но државата не знае или не сака да го помогне вистинскиот земјоделец да обезбери доволно поддршка и пласман за земјоделските производи. Во пропагандни цели, стихено и без анализа на ефектите, беа донесени голем дел мерки за земјоделците. Многу од нив воопшто не профункционираа, единствено служеа за режимот да се фали на сител дека многу се грижи за земјоделците, а ништо од тоа да не се спроведе во реалноста. Земјоделието се уште не е модернизирано. Владата не успеа да најде начин да ја поттикне технолошката модернизација на земјоделското производство. Милионски суми од ИПАРД програмата за развој на земјоделието остануваат неискористени секоја година затоа што власта не успева да ги информира земјоделците за можностите кои ги нуди оваа програма. Пазарот на земјоделските производи е неорганизиран и неконкурентен. Ниската продуктивност на трудот, високите трошоци на производството и слабиот квалитет се изразуваат преку ниските цени на производите. Субвенциите во земјоделието се една од најголемите измами на ВМРО-ДПМН. Субвенциите честопати завршуваат во погрешни раце и во погрешни џебови. Иако вкупниот фонд за субвенции е неколкукратно зголемен, сепак Република Македонија секоја година бележи пад на посеаните површини и на вкупното производство, а увозот на храна е двојно поголем од извозот. Македонија увезува двојно повеќе храна отколку што произведува. Се во ова јасно сведочи дека земјоделската политика и начинот на кој се распоредуваат субвенциите е непродуктивен и крајно сомнителен.